родители во тоа семејство се имаат разбирање. Заедништвото може да ја крепи унитарноста на државата. Чиста Македонија, поделбите може само да ја урнисуваат унитарноста на државата и да предизвикат само дополнителни проблеми и никогаш да не дојде ред на решавање на вистинските проблеми на граѓаните. Така да заедничка Македонија е Македонија на сите нас граѓаните, кои што живееме овде во ова наша земја и само меѓусебното разбирање за нашите потреби може да го крепи тоа заедништво, да го поддржува и да има разбирање за тоа заедништво, за да може Македонија да чекори напред. Zoti Mogherini foli edhe për konfliktin gjeopolitik. Shkurtimisht ju lutem, a mund të jemi në qendër të këtij konflikti duke pasur parasysh faktin që Rusia po ngre zërin e saj? Не можеме да бидеме слепи или приуши да бидеме глуви, тоа што го чувствуваме и го гледаме во целиот регион, не само во Македонија. Се кршат одредени геополитички аспирации токму над Западен Балкан, а и врз нашата Македонија. И тоа апсолутно е од одредени геополитички цели, верувам, економски, енергетски или генерално доминација политичка во регионот или слично. Македонија е премногу мала за да може таа да ги дефинира или им дава насоки или правци на тие геополитички цели на големите земји, светски сили. И затоа ние мораме да градиме пријателство. Геополитичките цели може да бидат исполнети вака или онака ако ние дадеме простор за тоа. Ако ние не дадеме простор, може некој да прави планови и да остане само на планови. Овие геополитички цели, за жал, се мотивирани и од внатрешни планови за некакви конфликти, кои што сакаме да се случуваат овде во Македонија од поединци во ова наша земја. Кога некој се залага за единството, за сплотеноста, за меѓусебното разбирање, не може да допре црвот овде и да работи по било кој основ. Ако некој предизвикува поделби и го ранува ово општество, го прави чувствително, тогаш може црвот да влезе и да направи дополнителни проблеми. Од тој аспект верувам дека и високата представничка на Европската унија Могерини испрати вака внимателна порака. Чувствително е ова наше општество и ова наша земја, чувствителен е целиот Балкан. Дај да се држиме до позитивната законска регулатива, до уставот на државата и да ги тереме процесите. Заради тоа што кога човекот кој што извршува функцијата татко на нацијата, председател на Република Македонија, не го прави чекорот кој што е најдобар за државата, а впрочем со банални изговори, со имагинарни работи, ја втурнува во Македонија во едно неизвестно сценарио, соопштувајќи своји причини и не знам, соопштувајќи нешто кое што е тешко сватливо за сите. Не дава и решенија на состојбите на државата. Едноставно го затвори, текстот и замина надвор. Не можете вака неодговорно да се однесувате кон граѓаните и кон државата. Дури и да не сте председател на државата, а камоли пак ако сте председател на државата. Затоа да се вразумиме сите. Дајте да видиме што е тоа, што ќе ги тргне било какви предрасуди кај било кој од политичарите во Македонија кои што се одговорни да ја стабилизираат политичката криза во државата и Македонија да тргне напред. Без разлика колку тоа нам ни се разбирливи тие причини или не. Да се потрудиме да имаме разбирање едни помеѓу други, за да може да ги отклониме овие резерви кај некој што се јавуват, еве во конкретниот случај кај господинот Иванов, за да процесите протечат понатаму согласно она што е опишено во уставот на Македонија. Do doja të flasim pak për vendimin e fundit Ivanovit, por më duhet bëj një shkëputje publicitare. Reklama, rikthehemi pas pak.